Вечерва ќе разговараме за најавената реконструкција на владата и проширување на парламентарното мнозинство. Да бев јас тој што одлучува, при носење на одлука кој треба да биде променет, би се водел од тоа колку пати сум морал личниот, да кажеме, кредибилитет и политички капитал да го ставам и дел од него да потрошам во бранење на, нели, одреден функционер. Така би ја донел одлуката. Би го одбрал тој функционер и би го заменил. Mund se rikonstruimi i qeverisë ose zgjerimi i shumicës parlamentare nuk do të sjellë ndonjë efekt të madh në atë që quhet punë e qeverisë ose sjelljen e rezultateve të pritura nga ana e qytetarëve dhe të opinionit. Tani është shumë e rëndësishme të sigurohet vota pro çdo lloj vendimi që mund të merr Maqedonia karshi Greqisë, edhe atij procesi të suportohet atje. Mendoj që pas këtij procesi vjen edhe rregullimi edhe mekanizmat e krijimit të cilësisë të qeverisjes. Дека Европа можеме да ја донесиме кај нас, нели, тоа е вистина, дека ако почнеме да го менуваме своето однесување, своите практики, пред се политики и така натаму, секако можеме да ја донесеме, но тогаш би било прашањето до премиерот зашто тогаш толку енергија ставивме во одењето во Европа. Да не го решиме прашањето за името. Воопшто да не го решаваме прашањето со името и да почнеме да работиме само на внатрешни реформи кои што ќе ја донесат Европа кај нас.